Од 1 јули нови правила за паркинг местата во Клиничкиот центар Мајка Тереза. Вработените на Клиничкиот центар ќе паркираат во Лимак, каде ќе бидат обезбедени 300 места за нив. Но засега сѐ уште се бара методологија како да ги убедат вработените таму да паркираат. На паркингот на Клинички дневно влегуваат околу 6000 пациенти и има над 2500 вработени. И сега вработените плаќаат директно и во иднина ќе плаќаат тие дел, бидејќи знаете 2500 вработени имаме тука. Ние немаме капацитет за сите да обезбедиме. Знаете дека тие се ВИП паркинг места со сите можни инфраструктурни капацитети и ценам дека 300 од нашите колеги ќе може да ги искористат тие простори. Ние немаме одлучено и немаме методологија, ние ќе ги информираме сите директори и ќе оставиме на ниво на клиники да одлучуваат кој од нив сака да искористи. Знаете дека паркинг просторот може да се искористи 24 часа. Од Самостојниот синдикат на вработените во Клиничкиот центар за Канал 5 одговорија дека за овој предлог слушнале од медиумите и немале средба со новиот министер за здравство, за да дадат став за предложеното решение. Алиу најави дека скоро ќе се бара решение и за паднатиот зид кај детската клиника, што стои една година. Алиу за стартот на наредната недела најави состанок со заеднички служби во делот на решавање на проблемот со пералната на Клинички, каде во моментот вработените со месеци немаат земено плата. Институцијата е подолг период во финансиска криза, но исто така мора да најдеме начин и процеси кои што ќе бидат исплатени кон институцијата бараните сервиси кои што таа институција ги нуди. Малце покомплексен проблемот, заедно со владата, заедно со директорот на институцијата, заедно со мене како министер за здравство, ценам дека брзо ќе најдеме решение. Министерот најави дека во рамки на Клиничкиот центар ќе бидат поставени интерактивни информативни табли, каде ќе има информации колку паркинг места има одредена клиника и каде точно се клиниките.